Подносна монтираниот видеозапис кој проциркулиран из повеќе интернет портали, телевизиски и радиомедиуми, денес преку соопштение поставено на веб страната на Општина Демирхисар, се огласи градоначалникот Маријан Честојановски. Во соопштението се вели, најпрво периодот кој е снимено видеото е на 22. јануари 2018 година, првиот училишен ден од почетокот на второто полугодие во основното училиште Гоце Делчев во Демирхисар и нема апсолутно никаква врска со упатување на закани и влијанија кон граѓани на Демирхисар за престојниот референдум 2018 година. Моето присуство во просториите на основното училиште Гоце Делчев беше по претходно барање на група од 30 родители кои одржуваа средба поради протест на две незадоволни наставнички од прераспределувањето на работното место во образовната институција каде работат, што е законско право на раководното лице во училиштето. Предходно дел од родителите ми се јавуваа и ме известуваа за тој протест и незадоволството на двете наставнички, како оделе од куќа на куќа и ги убедувале останатите кои имаа можност за лобирањето при носењето на одлуката за нивното прераспределување. При тоа во овој контекст сакам да ве информирам дека изречените зборови од моја страна во тоа монтирано видео се однесуваат токму на тие разговори, односно комуникации и контакти кои ги имав со родителите, а не некакво прислушкување, закани, уцени и слично. Исто така ве информирам дека за таа средба и протест известено беше Министерството за образование и наука со допис број 12/167/2 од 15. февруари 2018 година. Велам монтирано видео затоа што не е во целост дистрибуирано и прикажано. Зборовите се извадени од контекст, со што се добива целосно погрешна представа за она што јас го зборувам. Поради тоа барам од интернет порталот lider.mk, кој прв ја објави веста и монтираното видео на 9 септември годинава, веднаш да испрати демант за тој настан, да ми се извини за мојот нарушен углед и угледот на мојата фамилија и пред надлежните органи да даде информација за лицето кое го снимило видеото, како би можело во целост да се утврди што точно сум говорел во истото. Исто така барам од останатите пишани електронски аудио и видео медиуми да го сторат истото, односно да објават демант. Во спротивно ќе поднесам тужбено барање до надлежните институции, вели во соопштението градоначалникот Маријан Честојановски, кое што е објавено на веб страната на Општина Демирхисар.